Улицата исто така 11 октомври, по должина на целата улица имаме насадено некаде околу 120 украсни грмушки, зимзелен и листопаден садник. Исто така во соработка со местните заедници, значи и по урбаните средини имаме засадено садници. Имавме заедничка акција во Агино Село, исто и таму садевме. Исто со црквите и со џамиите во градов имаме соработка. Со нив имавме една акција, значи и таму садевме. Во централното градско подрачје исто така се сади. Редовно се сервисираат улиците, контејнерите. Јавното претпријатие во прошлиот период, значи, дел од дивите депонии што беа направени, ги саниравме. Дивата депонија на поток Серава кај игралиштето се расчисти. Дивата депонија спроти Ловечкиот дом, дивата депонија што беше направена на Кисела Вода во местноста Проевце. Настојуваме повеќе украсни грмушки да ставаме заради собирање на чадот на издувните гасови, онолку колку што ќе изнесеме на лице место, значи тој садник и вие го регистрирате, го гледате, значи тој садник се сади. Е, сега, не може да има 100% процент на зафатеност, но ние настојуваме и го обновуваме. Значи, она што ќе биде исушено, го сменуваме. Така да, тоа дека не сме насадиле толкав број, не е точно. Садникот го имате, сите го гледате и садникот е тука и го вградуваме.